хотел Тино, сместен во идиличниот пейсаж на населбата Свети Стефан. Хармоничен спој на смирувачкиот амбиент на Борова шума и прекрасното синило на Охридското езеро. Ке дојдете како гостин, ке се чувствувате како дома. Во периодот по Втората светска војна, голем удел во Охридското здравство имала градбата на Охридјанецот Никола Герман. Имено во 1938 година, Никола Герман, занимавајќи се со туристичка угостителска дејност, започнува изградба на објект кој што бил наменет за хотел. Објектот целосно е завршен во 1942 година, но после 1945 самата зграда е одземена од тогашната поствоена власт како национализираниот имот и пренаменета во болница. Самата болница или објект кој што бил земен од Герман за болница бил во основата со димензија од околу 580 квадрати и во самата болница имало над 50 кревети. Но овој објект во 1961 година е срушен и на негово место се изградени стамбени згради, каде денешното Симпо, со што завршува историјата за болницата во објектот кој што го изградил Никола Герман. По Втората светска војна во периодот од 1945 година се започнува со типично уредување и модернизирање на сите здравствени објекти на територијата на Југославија, а со тоа и во Македонија и со тоа и во градот Охрид. Имено, најзначаен напредок во здравството во градот Охрид 1953 година, година во која што е воведена градежната програма за општата болница во Охрид. Во самата градежна програма се вели дека Охрид веќе прераснува во туристичко, но и индустријско место, а самата потреба од една сериозна здравствена установа е преку потребна. Во тој аспект, преку потребна била и сериозна здравствена установа во самиот град, имајќи го фактот дека дотогаш како посериозна болница била само една во центарот на град Охрид, која што имала вкупно 35 легла, а токму во 1953 година имало 70 болни и која што се наоѓала на приватен имот и не одговарала на потребите за граѓаните на Охрид. Од тој аспект, направен е целосен преглед и план за создавање на една модерна градска болница. Во самата инвестиција за болницата во Охрид од 16.10.1953 година, укажано дека се издвоени вкупно 305.840.000 динари. И тоа 220 милиони во болнички дел, 26.600.000 во административниот дел, 29.520.000 во економските оделенија, 5.720.000 во станови. Била составена и од неколку оддели. Болнички оддел со хирурско и травматолошко оделение, интерно оделение, гинеколошко-акушерско оделение, очно оделение, детско оделение, заразно оделение. Медицински работни оделенија во кои што спаѓале рентгенско оделение, аптека, централно клиничко диагностичка лабораторија, физикална терапија и оддел за рехабилитација и трансфузија на крв. Управо административни оделенија во кои што спаѓале медицинска управа, општа администрација. Исто така бил предведен и неколку годишен план за надоградба на самата општа болница во градот и тоа. 1954 година со средства од 137.880.000. Во 1955 година со 152.760.000. 1956 година со 15.200.000 динари, што го укажува фактот дека Охрид во овој период започнал една голема здравствена реформа која што ќе биде значена за подолг временски период. Самиот концепт бил наменет за 220 посетители и опремата која што била воспоставена била целосно во услуга на луѓето, на кој што им била преку потребна. Општата болница во град Охрид денеска е современ здравствен регионален центар. Во 2013 година комплетно беше реконструиран и хирушкиот блок, кога на чело на Општата болница беше доктор Любен Арнаудов, со што се донесе и најсовремената медицинска опрема, а постојаното зајакнување и со медицинска опрема и персонал е во континуитет. ЈЗО специјална болница за ортопедија и травматологија Свети Еразмо. Во 1948 година во Охрид е завршена фазата во градбата на специјалното лековалиште за лекување на туберколоза на коските, а дури по една година со решение број 263 од 19.07.1950 година.
Советот на народно здравје и социјална политика на Република Македонија отвори специјална болница за коснозглобна туберколоза во Охрид. Всушност, тоа е почетокот на ја за специјална болница за ортопедија и травматологија со Диаразма. Почетокот се поставување на 6 лимени бараки, а самите услови многу тешки. Особено бил изразен недостатокот на вода за пиење и медицински потреби, па водата се носела во дрвени буриња со запрежен добиток. Капацитетот на болницата бројал околу 40 кревети, а периодот до 1953 година капацитетот прераснал до 120 кревети. Персоналот кој што работел во првобитната болница бил составен од две медицински сестри, помошник фармацевт, 5-6 приучени болничари, ренген техничари и помошен персонал од перачки, чистачки, готвачки. Постојан доктор од медицината до 1955 година немало. Докторите привремено престојували биле надворешни од болницата од Охрид и ортопедската болница во Ровинј. Во 1950 година во болницата биле лекувани 113, во 1951 92, во 1952 година 111 болни. Како се развиваше костно-зглобната болница по овој период и како се формира и разви Охридското кардиолошко? Гледајте во третиот дел од оваа тема.